Ова е моментот. Мега Младенци, поддржано од Пердормире. 53 учесници кои се обидуваа да влезат во игра и влегоа во финале, затоа што беа вредни, упорни, пишуваа име и презиме на Вибер 072 60 77 77 во моментите кога ќе го слушавме артистот на денот. И тоа одеше вака во игра цели две недели. Зошто? Затоа што сакаме премиум душек од Пердормире во Мега Младенци, наградната игра која што ја организираме Канал 77, поддршка од Пердормире. И сега, како што најавив, ова е моментот кога треба да дознаеме која двојка ќе ужива на нов душек. Слушаш на радио, не гледаш лајв на стрим на Facebook, за се да биде регуларно и да дознаеме конечно во чии раце ќе заврши. Режија, предлагам да ја пуштиме машината и алгоритамот да одлучи кој ќе биде оној еден кој што ќе го добие премиум душекот од Пердормире, кој ќе спие убаво, фино, релаксирано и ќе си го исплати трудот практично затоа што пишуваше цело време и беше дел од наградната игра која ја прават Канал 77 и Пердормире. 53 учесници, вака дојдовме до оваа бројка селектирајќи секој ден во утринска кај Христина по двајца, работно време со Елена двајца и двајца во попладне со Ангела. Значи, од 53, алгоритамот врти, режија пушти. Леле, едва чекам да видам кој ќе биде. Ако Христијан Гаровски вака покажува нашиот алгоритам, значи Христијан е среќниот добитник на премиум душекот Пердормире. И човекот кој што треба да го контактираат сега од режија за да му ја соопштиме веста во случај ниту да не следи на Facebook Live, ниту пак да слуша радио. Ама чисто се сомневам дека има некој таков. Уф, луѓе, 53, само Христијан среќен. И едва и чекам да го слушнам и да му ја почувствувам оваа насмевка и радост која што ќе ни ја сподели во етер на Канал 77 кога ќе му кажеме дека баш тој ќе одмара на нов премиум душек од Пердормире. Тука во меѓувреме сакам да ви се заблагодарам на сите кои што ја поддржавте играта, нормално учествувавте, се надевавте, се трудивте, ја разубавивте нашата програма со вашите јавувања и вклучувања во живо. А оној кој што крајна среќа има е Кристијан и баш него го слушаме сега. Кристијан, здраво, честитки. Здраво, добар ден. Очекуваш ли искрено? Каква ти е среќата во животот? Па, искрено очекував и бев на час со учениците, ги замолив за тишина за излекувањево, ме поддржаја и така, многу сум среќен. Ги имаме ли во позадина учениците? Па не, заврши часот, ама ме поддржуваа, сакаа да освојам, искрено и тие. Леле, супер, честитки нека ти е. А само сега ќе треба да направиме една кратка спијачка игра. Што мислиш, колку голем спијач си од 1 до 10? Па, зависи во кој период. Во зимски период сум доста голем спијач, да речем 8. А, браво. Што значи дека за ваков спијач фино ќе биде да си уживаш на Пердормире душекот. Христијан, фала ти што. Благодарам. Фала ти тебе што учествуваше. Честитки уште еднаш и се слушаме, дај Боже, во некоја наредна прилика и во некоја наградна игра која што натаму ќе ја организираме. Чао, чао! Чао, чао. Е, драги мои, вака заврши еден циклус. Пердормире, потрага за премиум душек. Ви благодарам уште еднаш на сите што ја поддржавте наградната игра, учествувавте. Ветуваме уште многу забавни моменти, уште многу забавни игри, уште многу награди низ нашиот етер. Бидете во наше друштво и следите што се ви подготвуваме. Бидете во тек.